Директорот на Струшката болница Асани се уште не е разрешен од надлежните институции, иако во јавноста веќе има реакции и повици за одговорност. Во Лекарската комора на Македонија, работат на извештајот во кој се проверува работата на гинекологот. Државниот санитарен и здравствен инспекторат веќе покрена и постапка пред обвинителството. Во домот на директорот е пронајдена ординација, а задача на државните органи е понатаму да постапуваат, повикува поранешниот антикорупционер Драган Малиновски. Дали може некој поединец кој се однесува така, односно врши недозволена дејност во некој објект, доколку тоа се потврди, прашањето е дали може да извршува и функцијата директор, што е наша една политичка проценка и за тоа се треба да се донесе соодветна одлука. Значи, доколку е тоа, доколку се потврдат информациите кои се беа споделени во јавноста, дека директорот на Струшката болница извршувал и друга функција, и тоа нерегистрирана здравствена заштита пружал во некој друг објект. Во таа ситуација немаме судир на интереси, туку имаме некоја злопотреба или вршење на дејност кое е спротивно на прописите на здравствена заштита. Именувањето и разрешувањето на директори на болници е надлежност на министерот за здравство, а министерот Филипче по ова прашање го дели ставот со неговиот колега од владата, Љупчо Николовски. Одлука ќе се носи откако Лекарската комора ќе заврши со стручниот надзор на работата. Го чекаме извештајот од стручниот надзор. Сакаме да се комплетира документацијата. Тогаш кога ќе биде готов извештајот, ќе одлучуваме. Инаку гинеколошката ординација на докторот Асани била нерегистрирана и тој таму со години извршувал прегледи без дозвола. Откако завчера Државниот санитарен и здравствен инспекторат издаде забрана за работа на ординацијата во неговиот дом, од владата синоќа го повикале на разговор.